Илјадници верници го преплавија Калишкиот комплекс манастири во Струшко. На големиот христијански празник Рожденство на Пресвета Богородица дојдоа да се поклонат пред чудотворната икона Богородица во црно, една од највредните икони во земјава, единствена на Балканот, пронајдена во малата пештерска црква. Се верува дека со молитва на ова светилиште Мајката Божја исцелува од сите неизлечиви болести, но и ги дарува оние кои не можат да имаат деца, сведочи домакинот Наке Парталов, кој веќе 8 години живее во манастирот. Луѓе, односно жени кои што немале дечење, молејќи се на Пресвета Богородица, стануваат мајки, а и многу од мајките, доаѓајќи со своите веќе поголеми деца, доаѓаат и потврдуваат дека да не беше Пресвета Богородица, темна Пресвета Богородица, може би немаше да го имам ова детенце што оди сега со мене. Чудата на иконата се запишани во манастирските книги. Едно од нив е дека во Втората светска војна фашистите повеќе пати се обидувале да ја потопат иконата, но таа секогаш од дното на езерото се враќала во манастирот. Ја врзале иконата во челични синџери и неколку пати ја фрла сред езеро да пропадне и да се уништи. Меѓутоа, како тие ја фрлат челични сред езеро, така иконата се ослободува од синџирите и секогаш се враќа на брегот пред манастирот. Не оди ни према Албанија, ниту према Овче, ниту према Струга. Во Калишкиот манастир од 11. век до денес живеат монаси, а култот кон Мајката Божја се пренесува со векови. Јас си верва во Бога, еве ќе се прекрста и секому помогвет Богородица. И мене ми помогнала. И на сите цел свет помага. Та ни е мајка на сите. Си верва во и во Господа да поможе на сите, ни на младите, ни на старите. Во комплексот Калишки манастири има 4 храмови, 2 пештерски цркви посветени на Богородица и Атанасии Велики и уште 2 цркви, едната посветена на Мајката Божја, другата на Свети Петер и Павле. Сместен во живописната природа на брегот на Охридското езеро, манастирот со својата духовност и чудотворноста на иконите ги плени верниците од сите страни на светот.